новогодишен базар во Прилеп. Токму така денеска започнува новогодишниот базар кој што општина Прилеп годинава во соработка со здружението Slow Food го организира за прв пат. Ваквите новогодишни базари се дел од културата на повеќе европски народи, а ги имаме и во соседството, како во нашата држава во повеќе градови, така и во соседните држави. На повеќе изложувачки места, членовите на Slow Food Прилеп им подготвија на прилепчани најразлични изненадувања, значи нови изложувачки места можат да се најдат од кондиторски производи, разни други домашни, домашна подготвена храна, накид, козметика, пчелни производи, сувомисни производи и така натаму. Се надевам дека прилепчани ќе уживаат, денес е почетокот и овој базар ќе трае 3 дена. Што ќе понуди друго од интересни содржини? Базарот е исто така проткани со забавна програма, културно-уметничка програма, значи овде ќе имаме локални изведувачи, ќе има чалгиска музика, божикни песни, детска програма, хорски настапи и слично. Тоа е еден начин да се понуди сцена на локалните интерпретатори, да исто така и на граѓаните, да уживаат во пријатна атмосфера, да вкусат нешто добра подготвена домашна храна, да разменат некои подароци, има значи овде и можност да се купат сувенири. И ова е еден начин на Општина Прилеп да му ги честита новогодишните и божикните празници на своите сограѓани. Супер, се голем број из производители на ракотворби, на производи. Да. Што се случува, зошто, што е цел? На наша голема радост, прилепчани, а и од пошироко членовите на Slow Food, прифатија да учествуваат на овој базар. Имаме од пијалоци, вино, ракија, до джомлезе од ресен исто така ни прифатија од Slow Food да дојдат. Така да имаме од повеќе градови, на голема радост сите дојдени за да дадат поддршка на новогодишниот базар. Која е целта? Што значи ова? Целта е да, да се приближиме кон поголемите градови, кон тоа што се случува во другите метрополи, да речам, па да бидеме на чекор поблиску до нив, да има некако движење во чаршијата, во Прилеп. Така да, отприлика и поддршка на малите производители. Со ова да, даваме поддршка на малите производители да ги покажат своите производи кои што најчесто не се продаваат и во продавниците.